Звуците на окарината, стара 6000 години, во рацете на реномираниот музичар Драган Даутовски, го најави отворањето на новата постојана музејска поставка во Археолошкиот музеј во Скопје. Неколку стотици граѓани, археолози, конзерватори, историчари на уметност, етнолози, музејски работници, политичари и љубители на културата присуствуваа на отворањето. Директорката на музеот, Магдалена Манаскова, најави дека ова е почеток на ново динамично функционирање на институцијата. Секој месец ќе има новитети, тематски изложби, дијалог со публиката. Изложуваме предмети кои што ги користеле неандерталците, понатаму хронолошки ги опфаќаме сите периоди застапени на територијата на Македонија, значи продолжуваме со неолит, енеолит, бронзено време, железно време, архаиски период, класичен период, хеленистички период, римско време, доцна антика, среден век, османлиски период и, како што кажав, завршуваме со 20-тиот век. Се тоа што ќе може да се види е резултат на макотрпна работа и значи научно обработени предмети. Освен постојана музејска поставка, вечерва ексклузивно за прв пат се отвора изложбата насловена како Архаиската некропола во Корошишта, случајно откритие со големо значење. Минатогодишните истражувања на оваа некропола на вистина донесоа едни несекојдневни археолошки откритија. Се работи за некропола од архаискиот период, кое што по своето значење е на исто ниво со некрополата во Требениште, откриена 100 години порано. Премиерот Христијан Мицкоски рече дека отворањето на новата поставка не е само културен чин, туку и силна порака дека Македонија ја цени својата историја. Културата е темел врз кој се гради една нација, а тој темел ќе биде видлив за секој што ќе ја посети Македонија, рече Мицкоски. Нашата задача е да ја отвориме Македонија пред светот, да ја овозможиме на јавноста, на туристите, на младите генерации, да ја почувствуваат големината на културното наследство со кое располагаме. Археологијата не е само минато. Тоа е живо сведоштво за развојот, креативноста и упорноста на нашите предци. Македонија има што да покаже и што да понуди. Од најстарите артефакти на овие простори, преку исклучителните археолошки откритија што ги претставуваат големите цивилизации што поминале овде, па се до богатствата што ја дефинираат нашата уникатна улога во европската и во светската културна историја. На поставката во изминатиот месец интензивно работеле 36 кустоси, конзерватори и документатори, 15 надворешни соработници со помош од останатиот музејски персонал. На површина од 6000 квадратни метри, 5000 артефакти, распоредени во 18 оддели, ќе ја раскажат историјата на Македонија.